Со сериозна загриженост реагираме на изјавите на бранителката на обвинетите, во кои се тврди дека кај починатите имало присуство на алкохол, дрога или други психоактивни субстанци. До овој момент вакви податоци не ни се доставени ниту нам како оштетени, ниту се презентирани како официјален доказ во постапката. Сметаме дека изнесувањето на вакви тврдења без јасни, проверени официјални докази претставува сериозно и недозволиво обвинување, кое директно го нарушува достоинството на починатите и дополнително ја продлабочува болката на нивните семејства. Дури и хипотетички да постои присуство на одредени субстанци, тоа не претставува причина за смрт во ваков настан. Ниту може да ја релативизира одговорноста за трагедијата. Нашите деца не се мртви од конзумација на алкохол и дрога. Причината за смрт, согласно досегашните наводи, се поврзани со изложеност на чад, токсични гасови, услови кои доведуваат до задушување и тешка интоксикација, а со употреба на алкохол или други субстанции. Бараме ваквите тврдења веднаш да бидат подкрепени со официјални токсиколошки анализи или да се повлечат, како и судот да реагира соодветно со цел да спречи изнесување на непроверени информации во текот на постапката.